Сега. Да го фрлат горе нека, а, они горе се. Фрла горе. Тие стоп и почна. Три ер трактори на дирекцијата. Пред еден час започнаа со дејство врз пожарот во ватерот на село Никоштаг, општина Липково. Пожарот изби нешто пред пладне, пред 12 часот. Брзо се прошири. За жал навлезе во квалитетна шума. Ер тракторите се овде да помогнат. Тука имаше екипи на Национални шуми, но и локалното население, до кое што упатувам голема благодарност. Ќе се обидат да го сопрат некаде каде што условите на теренот дозволуваат да се направат пресеци со трактори. Овде е Имер, кој што е вработен во општината. Имер, како сте задоволни од работата на авионите? Ние сме задоволни и од авионите и од вас, господине Стојанче. Многу квалитетно работите оваа работа. Ја вршите работа како што требате, давате сѐ од себе за да се спаси оваа шума. Така да, ние сме како село Никуштак, општина Липково, задоволни сме до крај. Ви благодарам, се надевам дека ќе го изгасиме пред да изгори оваа преубава шума. Покрај овој пожар, пожарот во Мариовско сѐ уште бес не е. Пожарот кој што се движи кон Китка на територијата на општина Студеничани исто така ни задава големи проблеми, како и пожарот на територијата на Македонски Брод, се извинувам, во атарот на село Добри Дол, односно над ова село.